Слободно движење на странските гости, повеќе туристи, поголема конкурентност на пазарот и здрав туризам очекуваат туристичките работници од поврзувањето Мал Шенген, кое пред помалку од десетина дена лидерите од Западен Балкан го промовираа во Охрид. Филип Стефановски, туристички работник од Охрид, кој со години работи исклучиво со туристи од Индонезија и Кина, очекува најголем број придобивки во делот на визниот режим. Србија е една од државите кои има одличен визен режим за кинеските гости, руските гости, индонезиските. Тоа се потенцијални 1.500 милиони гости кои можат слободно да се движат после таа иницијатива во Македонија и Албанија. Спротивно, Македонија и Албанија имаат визен режим за тие држави и тоа значи дека потешко тие странски гости може да доаѓаат во Македонија. Искрено, за туристичкиот сектор, тоа е одлична иницијатива. И ако бизнис секторот во туризмот ја искористи ова можност и направи нови пакети за тие држави, може да донесе одличен импакт во економијата. Неговите прогнози се дека поврзувањето ќе успее, а тоа го очекуваат и странските агенти. Ово поврзување во секој случај добро. Од моја страна, од туристичката страна, е одличен проект кој ќе допринесе за здрава конкуренција, за покачување на квалитетот во туризмот и за поголем број на гости кои можат слободно да се движат во овие држави. Нашите агенти од Кина, од Индонезија и Русија се задоволни од оваа иницијатива и очекуваат што побрзо да се реализира. Инаку иницијативата Мал Шенген во македонската експертска јавност предизвика различни видувања. Дел од бизнисмените го делат ставот со туристичкиот сектор и се на мислење дека тоа ќе донесе позитивен бенефит за бизнис секторот, но за некои економски експерти пак ова е уште една од многуте иницијативи за унапредување на соработката во регионот кои што не даваат позначени резултати. Првичните намери на ова поврзување се слободен проток на луѓе, стоки и капитал, заеднички царински и фитосанитарни контроли, односно одстранување на сите бариери и препреки меѓу Македонија, Србија и Албанија.